Сакам да го прашам градоначалникот дали планира трансформација на работните односи од определено на неопределено работно време кај наставниците, бидејќи имам сознание дека повеќе од десетина барања од директорките има доставено до општината. Се разбира, согласно исполнување на законските услови, кај оние наставници кои што повеќе од 2 години работат на определено и имаат минимум 10 работни часа во неделата. Исто имам сознание дека се врши притисок врз директорките да не поднесуваат барање. Ве замолувам да ми одговорите, затоа што работниот однос е многу битен. Да не се доведеме во ситуација да им престане работниот однос, па да вработуваме нови вработувања, па децата да се учат на нови наставници и сето тоа да оди во недоглед, сѐ во интерес на квалитет на едно образование. Се надевам дека имало ваква пракса, минимум два пати годишно, а законот вели по потреба и повеќе пати може да се трансформираат работните односи. Благодарам.